Поентата е во ова. Кога ти имаш 4000 избирачки места и не можеш да поставиш 30, 50, 100, 200 набљудувачи, ти знаеш како ги крадат најповеќе гласовите? Одиш таму, гласаш, ливчето влегува во кутијата. Тие го бројат. Некогаш го чкртаат да има као неважечки ливчина, а тоа и ги бројат. И после велат, ако немаш претставник набљудувач таму, и ако се, пример, ДПМНЕ, СДС, Кој ќе го земе и некој, и е трета кој е, и вели: „Слушај, тука има оваа партија 50 гласови, дај ќе поделиме помеѓу нас.“ Бидејќи откога ќе се затворат кутиите, во историјата на Македонија ниеднаш не се изброени отворени кутиите. Зар? Ние, сега ќе ти кажам, кога беа парламентарните избори, имаме поднесено претставка до Управен суд. И таму ти седат пет судијки. И ти одиш таму и те прашуваш што е проблемот? Па ние се жалиме затоа што сакаме да ги преброиме ливчината, неважечки имаше 50.000, не е битно, ко сега. Па сакаме да ги преброиме сите ливчина, нормално сите партии одеднаш да се соберат, да си има претставници да ги броиме. Е, нема, господине. Не можете, затоа што немате докази дека е направено криминал. Добро, ние еве бараме да се пребројат ливчината. Да ги отвориме кутиите и да видиме кај се тие шкртнати. Оти ти ако заокружиш демократи, па после некој го шкртни, ама важно и демократи е таму. Пример зборуваме. И на записниците најпоќе не крадат.